Кафањата, кујната, подромот, терасата или покривот се меѓу најчувствителните делови на животниот простор поради честата појава на влага и мувла, со што се нарушува естетскиот изглед на просториите и негативно влијае на здравјето на луѓето кои живеат во нив. Поради тоа, без оглед дали зидаме нов објект или решаваме прашање на хидроизолација во објект кој е веќе во употреба, изборот на вистинско систематско решение е од особена важност. Хидрокерамик системот за хидроизолација и поставување на керамика е сигурно, квалитетно и економично решение, кое обезбедува сигурна и долготрена заштита од навлегување на вода и влага. За да се пристапи кон вградување на Hydro Ceramic Bathroom системското решение, потребно е претходно да бидат завршени сите работи на водоводната и одводната инсталација, работите на електричната инсталација, инсталацијата за вентилација, инсталацијата за греење, вградена столарија. После добрата подготовка, може да почнете со вградување на Hydro Ceramic Bathroom системот. Пред да почнете со вградување на Hydro Ceramic Bathroom системското решение, неопходно е да го подготвите соодветниот алат. При изведување на работите, изведувачот треба да има адекватна опрема, заштитно работно одело, заштитни чевли, капа и заштитни ракавици. Процесот на вградување на хидроизолација започнува со нанесување на подлогата Бека УТРА ПРАЙМ со долговлакнест ваљак или четка. Бека УТРА ПРАЙМ универзална подлога е транспарентна подлога за надворешна и внатрешна намена, која ја подобрува адхезијата, ја изедначува абсорпцијата и ги врзува честичките прашина. По нанесувањето, подлогата потребно е да се остави да се исуши околу 4 часа. Кога ќе заврши периодот на сушење на подлогата, се нанесува хидроизолационен премаз. Во овој пример користиме Бека Хидростоп 2, хидроизолационен, двокомпонентен, флексибилен, полимер цементен премаз за хоризонтална и вертикална заштита на површините од влага. Подготовката на масата се врши со додавање на прашкастата компонента А во течната компонента Б. Масата неопходно е да се хомогенизира со електрична мешалка. Првиот чекор при употреба на хидроизолацијскиот премаз Бека Хидростоп 2 подразбира негово нанесување по самите споеви и агли. Во првиот слој од премазот Бека Хидростоп 2, кој е нанесен по споевите и аглите на површините, се втиснува Бека Тејп, еластична хидроизолациона лента. Потоа по должината на лентата се нанесува вториот слој од хидроизолациониот премаз Бека Хидростоп 2. На преостанатата површина се нанесува хидроизолациониот премаз со спојување со деловите на кои се аплицирани хидроизолационите ленти. После 12 часа сушење, со четка се нанесува вториот слој од хидроизолациониот премаз со вкрстена постапка, односно подагол од 90 степени во однос на првиот. Вкупната дебелина на наносот треба да биде околу 2 мм. Хидроизолациониот премаз се остава еден ден да се исуши, пошто се преминува на лепење на плочки. Првин, на површината заштитена со хидроизолацијски премаз, се нанесува Siprofix BK160 Superflex, флексибилно лепило за внатрешна и надворешна употреба. Лепилото се добива со постепено додавање на прав во вода, во согласност со упатството за подготовка и мешање со електрична мешалка до целосна хомогенизација. Потребно е да се остави масата да отстои околу 10 минути, а потоа уште еднаш да се измеша. Лепилото се нанесува со назабена нераѓосувачка глетарка на површината на која треба да се лепат плочки, за да се обезбеди сигурна и изедначена дебелина на наносот на лепилото. Освен за керамика и гранит, се користи и за мермер, стаклен мозаик, природен и вештачки камен и за лепење плочка на плочка. Своја употреба наоѓа кај лепење на плочки со големи димензии и системи со подно греење. Се карактеризира со одлична адхезија, отсуство на лизгање на вертикални површини и продолжено отворено време на работа. Потоа се преминува на вградување на плочките. Кога зборуваме за вградување на плочки во интериер, потребно е најмалку 65% од површината со плочките да биде покриена со лепило. Отвореното време на лепакот при нормални услови е 30 минути. Спремениот лепак е употреблив до 2 часа. Во нормални услови времето потребно за сушење до фугирањето изнесува најмалку 24 часа, додека кај плочките со големи димензии потребни се 2 до 3 дена. Следниот чекор подразбира фугирање на плочките. Бека Фугомал е високо квалитетна водоотпорна маса за фугирање на плочки. Наменета е за фуги со ширина до 10 мм и нуди избор од 24 нијанси. За добивање на оптимална маса за фугирање, постепено се додава прав во вода, во согласност со упатството за подготовка, и се меша со електрична мешалка до целосна хомогенизација. Неопходно е масата да отстои околу 5 минути, а потоа уште еднаш да се измеша. Подготвената маса потребно е да се употреби во рок од 1 час. Фугите помеѓу плочките, предвидени за фугирање, мора да бидат чисти, без остатоци од стврднатото лепило при лепење на плочките. Со гумена шпакла и со гумена глетарка се нанесува фуг масата под агол од 45 степени во однос на линијата на фугата. Фугите мора да бидат добро исполнети со масата за фугирање. Се користи за внатрешна и надворешна употреба, на хоризонтални и вертикални површини. Отпорна е на појава на мувла, флексибилна е и е погодна за системите со подно греење. После 30 минути, плочките се бришат со влажен сунгер или крпа во дијагонален правец, а потоа се полираат со сува крпа. Мало пешачко обтоварување е дозволено после 8 часа сушење, а до целосна проодност неопходно е да се почекаат 7 дена. По завршната фаза од вградувањето на хидрокерамик системот за хидроизолација и поставување на керамика, се нанесува Бека Санитар Силикон, санитарна силиконска маса за заптивање на споевите меѓу керамичките плочки во аглите, на местата каде што ѕидот се спојува со подот, како и за заптивање на споеви меѓу плочките и санитариите во бањата. Отпорен е на старење, собирање, пукање, мувла, увезраци, атмосферски влијанија и неа менува бојата. Просторот е сега сигурно и долгорочно заштитен од навлегување на вода и влага. Може да се пристапи кон негово премување и прилагодување на сопствените потреби и вкус. Бека мент. Силата е во наши раце.